Дејан Андонович, добро утро. Добро утро. Вчера беше радосен ден за Украина, за Украина и за Молдавија, се разбира. Не знам какви се... Од Кристина слушаме дека практично еуфорија е во Украина за доделениот кандидатски статус. Молдавија? Многу лоша порака се упатува според некои од реакциите што ги видов, а тоа е, буквално ќе кажам, треба да влезете во војна за да добиете кандидатски статус. Тоа е првата реакција. Втората реакција е на проруските сепаратистички територии во Приднестровје, Молдавија, но и во Украина. И некако сашо дека го слушам се во ова ми текна на понудата на Макрон дека Украина може би треба да се откаже од некои територии и да направи територијални одстапки, бидејќи проруските сепаратисти вчера изјавија ако вие сакате идете у Европска унија, ние ќе идеме во Русија. Од двете страни, што само полека се покажуваат некакви контури, а како комплет на сево ова е изјавата на Джонсон, кој изјави дека сега не е време... Британскиот премиер, кој изјави дека сега не е време за постигнување на лош мир, сакајќи да укаже дека е рано да се седне на преговарачка маса. Значи, ова се, како го земеме, овака како што јас го нафрлив, можеме да констатираме дека у наредниот период ќе се цртаат некакви контури како ќе заврши се, со какви планови ќе се седне на идната преговарачка маса. Ке подсетам, вие сакате у Европска унија, ние сакаме у Русија. Добро, за да излеземе малку од контекстот на Украина и само уште нешто сакав да кажам, добивањето на кандидатски статус, освен коментарите дека треба да влезете у война за да ги добиете. Исто така некои од државите, веќе ја споменам соседот Србија, имаше некакви реакции, ги видов случајно, каде што има логика, каде што се вели дека ова што Украина го добива е 30 години некои или 20 се обидува да дојде до ова, а Украина ете имаше среќа под наводници да има војна, па еве ви кандидатски статус. Значи, да, една лоша порака у едниот дел од јавноста. Добро. Пате биде речено, британскиот премиер Джонсон, неговите конзервативци вчера тешко беа поразени на два локални места, на локални воредни избори што ги има. После тоа ноќеска следуваше оставка на председавачот на конзервативната партија. Изгледа дека таму се клати, како што и се предвидуваше, со тесна поведа. Твојата проценка, морам тебе да те цитирам, дека Куртули Джонсон на последното гласање ја доверба, ама тој повеќе од 6 месеци не издржи. Го третиот месец. Да, веројатно тоа веќе гледам како се гради атмосфера. На едно место либералите остварија бријанта победа, на друго место лабористите. Така што Джонсон инаку цифрите во јавноста му се... сега, да бидам искрен, таму немаат како нашиве политичари 9%, 11%, 7%. Таму се сепак високо двоцифрени цифрите на поддршка, но и на неподдршка. Така што Джонсон одамна нема веќе поддршка. Джонсон се наоѓа нешто како Макрон пред два месеца пред изборите, кога сламката, придавање и единствената шанса му беше украинската криза, па Макрон се искрши, да подсетам, за да отиде да се види со Путин, даваш изјави. Еве го Джонсон почнува сега. Ова изјава според мене во британски стил. Сега не е време за постигнување на лош мир, некако во стилот на Черчил, ама ова не е Втора светска војна. Така да не убаво испада. Ќе се занимаваме ние и со Макрон и во сативе што доаѓаат во утрински брифинг, бидејќи ќе одиме и со анализи за ова што вчера се случуваше и сега веќе ја не знам што е францускиот предлог ова Бугарија. Па ја не знам Макрон дали знае што е француски. Во секој случај има ги нешто друго што можеме за една минута да го спомнеме. За една минута ќе кажам, додека американците се згрозени од оние секојдневни убиства по улици, каде што училишта и останато, оценката е дека се враќа дивиот запад во Соединетите Американски држави, имено 6 уставни суди конзервативци го вратија законот за дозвола да носите оружје по улици како приватно лице, закон кој беше донесен пред 2 години, беше укината можноста да вие како приватно лице носите оружје полуавтоматско и пиштол. Сега тие го вратија законот во државата Њујорк. Тоа дури може и да се гледа. Да, значи, се гледа буквално. Не само да носите тука и транспарентно да го носите на појас. Буквално дивиот запад се враќа. Сега јас малце ќе бидам слободен во тие времења на дивиот запад. Западот беше дивно, Њујорк и Вашингтон не беа диви, туку беа цивилизирани. Така да сега мислам у 21 век да ви се гледа пиштол дека седите у кафеана. Да, има, гледам дека веќе има контраиницијативи, таму има, се разбира, федерални единици, држави различно уредено во различни држави. Па добро, Тексаски ги подржи сигурно. Едно е сигурно, ќе има уште масовни убиства во Америка, за жал,
тоа скоро и не мора да се биде експерт за да се прогнозира. И да сумираме, секаде каде што има многу оружје, таму има и многу смрт. Затоа велам ова за Украина и Русија да го споменам на крај. Сите се фалат на голема врата, добивме оружје, правиме ова, правиме она, а после тоа последицата ја знаеме која. Да, добро. Се уште се надеваме дека украинците ќе успеат во своите намери, ако сега тоа ќе фати долго време, се разбира, да си ослободат татковината, за тоа навистина треба капа да им се сибене, бидејќи херојско го прават. Еве, веќе колку дена Дејане? 121 ден е ден. 4 месеци. Да. Значи, тоа, а добро, тие ќе ослободат веројатно својата татковина, историски гледано, ќе бидам слободен и малку саркастичен. Многу народи во историјата ги гледавме како херојски се бореле за својата татковина, па дури успеали да ја ослободат. Но во која големина и кои граници, тоа е она што го почнав во почетокот, мислам дека овој кандидатски статус некако ми ги црта контурите на иднината, каква преговарачка маса ќе имаме за едно пола година, 6 месеца или 3 месеца. Да, се загадавме вистирати херојски народи како рускиот, како потоа прават тоа што го прават врз други народи и тоа онака со апсолутна човек да се згрози без никаква причина и така натаму. Добро. Ќе бидеме тука, ќе анализиране, за жал, тоа ќе биде тема и во наредните месеци, се надевам, не и години.